Здраво, друштво, денеска ќе испробуваме овошје, кокос и драгон фрут. Драгон фрутот има два вида. Во надрез тоа за јадење или може да биде розево или бело. Ајде сега да го исечеме драгон фрутот. И бело е нашето. Уи, еве како изгледа. Мирисот, па не мириса. Ама убаво. Да, чекај, лажички да земам. Ти помалиот дел ќе се убав. Ако е убав, значи вредел. Убав? Колку е добар. Овие семките се исти како на киви. Ама преубав. Со кокосот. Ја, мене ми отиде. Ќе се мачиме и многу е благо. Со кокосот, тато! Ќе одиме надвор кај тато. Да го исечеме. Ајде, пробам. Почекај. Кажи. И сега, друштво, ќе одиме надвор да излеземе. Се гледаме после кога ќе го исечеме, ќе одиме надвор тато да ни го исече. Dragon fruit. И? Кажи мој. И сега пробуваме вода. Мирисот. Каква? Од кокос. Кокосова. Кокосова вода. Има мирис на кокос. На кокос. Горчи малку. Не убаво. А можеби горчи поради тоа што јадевме и драгон фрут, па ова. Не горчи воопшто. Сега ќе пробаме тоа за јадење. Мене Драгон фрутот е многу убав. Ако успееме да го отвориме. Да. Го отвори. Колку добро изгледа. Гледајте колку многу добро изгледа, како снег. Ама убаво мириса. Да го подводам малце, да. Повели зашто си ти помал? Пробуваме и од натре. Кажи кој. Сега ќе пробуваме ова за јадење. Тоа внатре белото. Кокосот. Кокосот. Па ја не можам ова. Чекај, тоа ќе го исечеме. Сега ќе го пробуваме. Чекај, најмалото парче. Да. Нема вкус. Убаво ми е. Нема ова ич вкус. Ма ова е 10 до 10, ова е 5 од 10. Се гледаме во следно видео или следен шортс. Ајде, Дарин, сега ти кажи оцена. Не, не ми отиде. Почекај, после. Ова ти е која оцена? 10 до 10. А ова? 10 до 10. Мене ова ми е бесконечно до 10. И да се, колку е убаво. И се гледаме во следно видео или следен шортс. И јас сега да си уживам својот драгон фрут. Муа! Дора, Дора, YouTube звезда мала, со секое видео срца ни запали. Лајк, шер, сабскрајб, сите кликаат од мерак. Дора снима хитови, секој ден без прекин, без страв.